Јас како министерка за одбрана сум во постојана комуникација со украинската амбасада овдека во нашата држава. Секогаш кога тие имаат потреба за било каква поддршка и помош се обраќаат до нас и се разбира како и во претходните три случаи кога ги донесовме одлуките, доколку тие капацитети се на наше располагање и не се потребни на нашата армија, ќе ги отстапиме. Во овој момент сме во една таква фаза, да речам, на разговори за тоа што дополнително може да помогнеме и се разбира како и претходно, се во интерес на информирање на јавноста, доколку донесеме таква одлука, соодветно ќе бидеме, ќе соопштиме. Се разбира дека и остануваме на онаветување, тоа што ги согласно анализите безбедносните ризици се намалат или се отстранат, ќе соопштиме и во детали каков и колка вид на воена опрема и донација сме донирале.